денеска во 17 часот. Сум скршил се на се два тангира. Каде? Во дукинот на Киркани. И што има во тоа? Што е? Што има? Дечини, а? Е. Има столици, еден куп маси. Да не ги набројувам чашите. Воопшто не ги спомнам. Не, немој да бројиш. Јас не сум ги збројил, ти зошто бројиш? Очигледно дека вие дома сами живеете. Договорот е на име на господин Јилмаз. Го носите договорот? Јас го искинав. Е, поубаво. Сега кога јас ќе го искинам овој договор, нема да постои никаков договор. Ви давам рок 2 дена. За 2 дена треба да го испразните станот. Нема да го испразнам. Нека е нарно, тато, изгледа почне да работиш во општина. Секој ден доаѓаш да рушиш. Твоја тортак нешто се пожалил од мене. Епа за тоа требаше да мислиш пред да го растуриш дуќан. Види го ова. Мојата ќерка ми заби нож во грба. Тато, јас би рекла воопшто немој да се гледаш во огледало. Собери ги сите огледала дома во дуќанот. Јас од срам не можам да те гледам тебе. Ти како можеш да се гледаш себе? Јас се што правам е на видерина. Јас ништо не кријам. Јас ќе ви избркам ја таа куќа. Те тоа ти кажувам. Јас зборувам со агентот за недвижности. Ти си кераджиката што ја избркал дома. Зошто да ми избркаат? Вас ви избркал дома? Султана! Еј, Султана! Султана, Султана, што Султана? Султана, нова епизода, денеска, во 17 часот.